Денеска на автопатот Пријателство, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во соработка со Министерството за внатрешни работи и Факултетот за безбедност од Скопје продолжуваме со активностите од летната кампања Безбедно лето 2022 под мотото Вози одморен. Сакам да му препорачам на возачите да пред секое патување да извршат технички преглед на моторното возило. Апелирам до сите возачи, почитувајте ги правилата и прописите, почитувајте ја препорачаната брзина. Не возете под дејство на алкохол. Немој да го потценувате заморот. Возете одморено и наспано. Планирајте го патувањето. Правете поголем број на паузи, а одморот на возачите да биде надвор од моторното возило. Возете одморени, возете безбедно. Благодарам.